Со еден ден за да отснување заврши внатрешната истрага во Шутка за нападите врз Милена Киевски и Спиро Ристовски. Утврдени биле низа на безбедносни пропусти заради кои се покренати дисциплински постапки. Неофицијално 11 чувери ќе бидат казнети, како што беше најавено, оставка си даде и директорот на затворот Ѓоко Котевски, но од владата велат дека оставката ќе биде ефектуирана по изборите. Дотогаш Котевски останува на функцијата. Како резултат на пропустите, било возможен првиот вербален и физички инцидент, а подоцна не бил спречен вториот вербален и физички инцидент, иако постоеле можности за превенција. Стои во извештајот доставен до владата и Министерството за правда. Директорот на Управата за водење санкции Јовица Стојановиќ најави дека сите детали од извештајот ќе бидат разгледани, а потоа ќе се одлучи и дали ќе бидат објавени. Деталите се сепак од безбедносен карактер и ќе постапиме согласно тие работи и Управата за извршување санкции направи вонреден надзор, како што се пропишало со закон за извршување на санкции, се разбере дека и тоа е од нејавен карактер и ќе се дадат повратни информации до установата што конкретно треба да направи за да се надминат такви проблеми, односно да се превенираат едни такви случувања. Од опозицијската ВМРО-ДПМН не се задоволни со разврската и денеска го повторија ставот дека станува збор за линч и побараа покрај дисциплинска да има и политичка одговорност. Одговорноста за обидот за линч на поранешните министри Милена Киевски и Спиро Ристовски мора да има и кривична и политичка. Оставката на директорот на истражниот затвор е само глума со која што треба да се сокријат вистинските виновници. Главната енигма останува како се случили инцидентите и кој ги предизвикал. Во јавноста се шпекулира за разни сценарија. Ване Цветанов, кој како обвинет во случајот шпиум беше во притворот во Шутка, вели дека случаите се сомнителни и оставаат простор за сомнеж дека имаат политичка позадина. Во принцип во притвор тешко се случуваат пропусти, затоа што безбедноста на лицата во притвор е на највисоко ниво. За да се случи некаква тепачка, најмногу е тоа што може да се случи, бидејќи брзо интервенира затворската полиција, мора да постои некаква позадина. Одовде и текако има интерес Никола Груевски за се тоа што се случи, затоа што тој неслучајно претходно даваше изјава дека не се чувствува безбедно, што се измислици. Двајцата поранешни министри Јана Киевски и Ристовски се дел од петмината осомничени организатори за крвавиот четврток.